Ја следите временската прогноза на телевизија Телма. Сончев, стабилен и многу топол почеток на новата седмица ни донесе денешниот понеделник. Во најголем дел од земјата преовладуваше сончево време со мала до умерена локална облачност, која почнувајќи од север постепено ќе се зголемува, па и во текот на денешниот ден, односно во попладневните часови, не е исклучена можноста од локален развој на нестабилност проследена со пороен дожд, грмежи, како и со засилен ветер. И утрешниот втор работен ден ќе го започнеме со слична временска состојба како оваа денешната. Односно, утре ќе преовладува сончево време, многу топло, со мала до умерена локална облачност, која и во текот на утрешниот ден, особено во попладневните часови, постепено ќе се зголемува, која попладне, како и во текот на вечерните часови, ќе услови локална нестабилност, која и утре ќе биде проследена со пороен дожд, грмежи, засилен ветер, а и изолирано невреме со појава на град. Во раните утрински часови за Скопје прогнозирана утринска од 16, дневната до 35, како и во Тетово. Во Велес топло утре со дневен максимум од 37, 35 утре и во Куманово. 1 степен пониска дневна температура од Куманово, утре во Гостивар до 34, а во Маврово утре дневна над 30, односно прогнозирани до 31, како и во Крушево. Во Дебар и Охрид 33, како и во Претор. Во Прилеп во утринските часови, утринска 17, дневната до 35, а и во Битола во текот на утрешниот ден топло со дневен максимум таму до 34 степени. Во Гевгелија 37, како и во Демир Капија и во Кавадарци. Во Струмица 36, како и во Радовиш, а во Дојран во утринските часови висока утринска температура до 21, а дневната до 38. Во Виница 35, во Штип 37. И во Свети Николе во текот на попладневните, како и вечерните часови утре, услови за локална нестабилност и дневната температура таму до 36 степени. Од среда, како и во деновите потоа, се до петок, како резултат на продор на постуден воздух од север, ќе забележиме постепено опаѓање кај температурите. Ќе се наоѓаме под влијание на серија влажни и нестабилни воздушни маси, што ќе условат променливо облачно време се до петок, наместо нестабилно со пороен дожд, како и со грмежи, а локално и во форма на краткотрајно невреме. Во среда утринските температури во интервалот 11 до 20, а дневните во интервалот 27 до 32. Во четврток дневната температура ќе се движи во интервалот 28 до 33 степени, а особен пад кај утринската, како и кај дневната температура ќе забележиме во петок. Па дневната температура во петок во интервалот 19 до 26 степени. Гледавте Метео, а вие и понатаму останете со Телма. Од мене пријатно.